Добро вечер во емисијата 360 степени на Алсат. На почеток најавата за содржините вечерва. 360 степени ги преведе пресудите на Грчкиот врховен суд со кои се одбива барањето за екстрадиција на Горан Груевски и Никола Бошковски. Документите фрлаат нова светлина на случајот. Министерот за надворешни работи на Луксембург, Жан Аселборн, најзаслужен за компромисните заклучоци на ЕУ за Македонија. I said we cannot leave now the room without any decision. And shortly after, I think before 7 o'clock in the evening, we found a solution. Ексклузивно интервју. Против пожарниот систем пред колапс. Другите два камиона, да не будем вулгаран, ова е време Хитлера. Онај други фапот, да не зборим, тој за време Мусолини. Векот на трајање на самата опрема е 4 години, а додека веќе ние ја носиме 6-та година. Во Македонија има двојно помалку пожарникари од законски пропишаните. Ние во моментот сме 210 вработени во единицата, додека она што е предвидено со систематизацијата е 384. Истражување. Колку чудотворните и лековити води се на вистина тоа. Резултатот që morëm nga ky institut thonë se uji nga burimet afër banjave të Katllanovës nuk është i preferuar për pije. Традицијата некогаш е појака и од законот, и од здравјето, и од сите оние факти што ги да кажуваш. Пред нас се атрактивни 60 на минути, затоа бидете на Алсат. Се враќаме по кратка пауза. Гледате 360 степени. Пресудите на Грчкиот врховен суд со кој беше одбиено барањето за екстрадиција на двоецот бегалци Горан Груевски и Никола Бошковски подолго време е предмет на дебата во Македонија. Особено основите за носење на одлуката и евентуалните последици врз судските процеси во предметите на СЈО што се во тек во земјава. До овој момент анализата се темелеше на изјавите на адвокатите дека пресудите во Грција се базираат на принципот дека еднаш дадено помилување не може да биде повлечено, при што се споменуваше одлуката на судот во Страсбур во случајот на Алекса против Словачка. Пресудите се уште не се официјално пристигнати до Македонското Министерство за правда, но беа објавени на интернет страницата на Грчкиот врховен суд. Водени од мотивот од предпоставки да преминеме на дебата заснована на фактичка состојба, ги преведовме пресудите за Груевски и Бошковски кај овластен судски преведувач од грчки на македонски. И увидот во нив фрла нова светлина на случајот. Не за конечната одлука, туку за принципите и логиката на кои грчките судии ја засноваат одлуката. Александар Димитриевски. Македонското Министерство за правда се уште не ги добило пресудите со кои Грчкиот врховен суд одби екстрадиција во Македонија за Горан Груевски и Никола Бошковски. А од нив зависи што понатаму. И оттаму ќе извлечеме моментите врз основа на кои можеме да го поднесеме новото барање, бидејќи законска пречка нема. Додека правда го чека дописот од Грчкото Министерство за правда, адвокатот на бараните лица ги доби пресудите пред 10 дена. Бидејќи се работи за грчки јазик, нема да можам да кажам со сигурност за што се работи, меѓутоа она што е евидентно е дека е одбиено барањето за екстрадиција. Пресудите повеќе од една недела се достапни и на цела јавност на интернет страницата на Грчкиот врховен суд. 360 степени обезбеди превод од официјален судски преведувач за да провериме што точно пишува во нив. Зошто Горан Груевски и Никола Бошковски на 18 мај излегоа од зградата на Врховниот суд во Атина како слободни граѓани, а во Македонија ги бараат за да им се суди за повеќе кривични дела. Медиумите и експертите месеци половина толкуваа кои аргументи би можеле да бидат пресудни за таквата одлука на највисокиот суд на Грција. Основа за коментарите беа изјавите на одбраната за рочиштата во Атина, дека тамошните судии се повикале на принципот дека еднаш дадено помилување не може да се повлече, меѓу другото и поради случајот Лекса против Словачка. Тоа е пресуда на судот во Страсбур во полза на поранешниот шеф на тајната словачка полиција, кој добил помилување за подоцна тоа да биде повлечено. И еве ги пресудите во анонимизирана форма. Едната е за Никола Бошковски, а другата е за Горан Груевски. Освен на кого се однесуваат, се разликуваат и по описот на кривични дела кои што им се ставаат на товар во Македонија.
но и двете пресуди се идентични во делот каде што се образложува зошто Атина не треба да ги екстрадира во Скопје. Во пресудите на ниту едно место не се споменува пресудата Лекса против Словачка. Директно не се споменува или цитира ниту Европската конвенција за човекови права во контекст на помилувањето или амнестијата. Напротив, главните аргументи на кои Грчкиот Врховен суд ја заснова одлуката против екстрадицијата се помилувањето од председателот Ѓорги Иванов и македонските закони. Судиите во Атина го зеле предвид и повлекувањето на помилувањата, но пресудиле дека тоа не можело да се примени на веќе помилуваните во тој момент. Одлуката на председателот на државата со донесениот важечки акт на 12 април 2016 година за ослободување од гонење е еднаква на целосно прекинување на кривичното гонење, затоа што за време на нејзиното носење не постои законска можност за нејзино повлекување или поништување, ниту во вид на изразување на воздржаност со последица да се отпочне ново кривично гонење или да се продолжи претходната постапка. За ваквата одлука грчките судии нашле подкрепи во македонскиот устав, дека при носењето на нов закон или измена на закон, регулативата не смее да има важност во минатото, туку само во сегашноста и иднината. Во согласност со одредбите на Уставот на поранешна Југословенска република Македонија, законите и другите прописи не можат да имаат ретроактивно дејство, освен по исклучок во случај кога тоа е поповолно за граѓаните. Толкувањето на одлуката на Грчкиот суд би била дека според македонските закони и устав, повлекувањето на помилувањето е можно. Но само за лица кои биле помилувани откако беа донесени законските измени во мај 2016 година, со кои парламентот воведе законска можност за повлекување на помилување. За лицата кои беа помилувани во април 2016, според судиите во Атина, повлекувањето на помилувањето не е можно. Адвокатот Петар Василев, кој ги брани Бошковски, Груевски и уште неколку други обвинети во предметите на СЈО, во пресудата гледа шанса и за своите клиенти, но како што вели и за судскиот систем. Тој досега ги користел помилувањата како аргумент во различни фази и во различни пресуди, но без успех. Оваа пресуда ни дава можност и на нас на одбраната и на оние кои водат постапката да уште еднаш размислат како ќе постапат во врска со нашите предлози, а се со цел да се испочитува Уставот и Законот за кривична постапка. А можност за размислување според најавите на Василев секако ќе има. Прво пред домашните, а потоа веројатно и до судот во Страсбур. На вашето прашање дали и понатаму ќе настојуваме на овој предлог, одговорот е да, со оглед дека во секоја инстанца од постапката ние сме должни како професионалци и како бранители да ги стекнуваме сите предлози кои одат во корист. Ова е еден голем, да речам, аргумент на страна на обвинетите и ова не може да помине без одлука. И сметам дека што порано судот ќе се одважи да одговори на ова прашање, ќе биде подобро. За разлика од Василев, кој одбраната ја темели на легалноста и последиците од помилувањето на Иванов, експертската јавност во земјава акцентот го ставаше на толкувањето дека, во суштина, помилувањето на Иванов е ништовно. Илустративно, толкувањето е дека правото на председателот на Македонија да помилува без никаква процедура извира од членот 11 од Законот за помилување од 1993 година. Кога повикувајќи се на тој член Црвенковски го помилува Заев, во 2009 година власта на ВМРО, ДПМН и ДУИ направи измени и дополнување на Законот за помилување при што член 11 е избришан, а со тоа и правото на председателот да помилува без претходна процедура. Во 2016-та Уставниот суд ги укина измените и дополнувањето од 2009-та, но со оглед на фактот дека укинувачката одлука не создава право, туку констатира што е неправо. Толкувањето е дека укинувањето на измените во 2009-та не значат дека на сила е вратен членот 11, а со тоа и правото на председателот да помилува без процедура. Па сепак, Иванов помилуваше токму според тој член 11. Заради тоа сметам дека судечките суди во постапките кои се пред нив и предметите кои ги споменавте во однос на лицата кои беа предмет на овие одлуки за помилување, судиите треба во овие постапки директно да се повикаат на член 84 од Уставот и да кажат дека овие одлуки всушност се во спротивност и со Уставот
и со законот, бидејќи се базираат на непостоечка законска основа, односно на непостоечкиот член 11 од Законот за помилување од 93 година. Како ќе поминат предлозите на одбраната да се прекине со кривичниот прогон на помилуваните од Иванов, зависи од судиите и судечките совети во конкретните предмети. Председателот на Скопска единица веќе изјави дека не смее и нема да им се меша на судиите. Но рече и дека Основниот суд нема надлежност да гради генерален став за ова прашање, па индиректно ги повика по високите судови на таков чекор. Преводот од пресудите на Грчкиот врховен суд за Груевски и Бошковски во интегрална форма го ставаме на увид на јавност. Сите заинтересирани ќе можат да ги најдат на интернет страницата 360stepeni.mk. Овде ќе направиме уште една пауза по која објавуваме. Министерот за надворешни работи на Луксембург Жан Аселборн најзаслужен за компромисните заклучоци на ЕУ за Македонија. I said we cannot leave now the room without any decision. And shortly after, I think before 7 o'clock in the evening, we found a solution. Ексклузивно интервју. Противпожарниот систем пред колапс. Другите два камиона, да не будем вулгарен, ова е време Хитлера. Онај други фапот, да не зборим, тоа е за време Мусолини. Векот на траење на самата опрема е 4 години, а додека веќе ние ја носиме 6-та година. Во Македонија има двојно помалку пожарникари од законски пропишаните. Ние во моментов сме 210 вработени во единицата, додека она што е предвидено со систематизацијата е 384. Истражување. Колку чудотворните и лековити води се на вистина тоа. Резултатот ќе morëm nga ky institut thonë se uji nga burimet afërbanjave të Kallanovës nuk është i preferuar për pije. Традицијата некојаш е појака и од законот, и од здравјето, и од сите оние факти што ги докажуваш. Продолжуваме со емисијата. Минато неделниот состанок на министрите за надворешни работи на Европската Унија, на кој тема беше препораката од Европската комисија за отворање пристапни преговори со Македонија и со Албанија, има неколку главни актери. Покрај шефовите на бугарската и на грчката дипломатија, Екатерина Захариева и Никос Кодзијас, кои биле најгласни во убедувањето на своите колеги да се донесе позитивна одлука, забележителна улога одиграл и министерот на една од 6 држави основачи на Европската Унија. Тоа е мотивот за 360 степени денеска да биде во Луксембург. Од таму се јавува Владимир Мирчевски. Заклучоците што министрите за надворешни работи на земјите членки на Унијата ги усвоија за Македонија во вторникот во Луксембург се предмет на различни интерпретација, но многу лесно можеше да се случи воопшто и да ги нема. Повеќе часовните напори да се убедат скептичните Франција и Холандија, поддржани од Данска, доцна по планетот тој ден, се чинеше дека не дале резултат. Но тогаш, сведочат присутни, на сцена стапил министерот за надворешни работи на Луксембург, Жан Аселборн, пошто се стигнало до компромис. Ова е поводот за интервјуто што денеска го направивме овде во Луксембург со шефот на луксембуршката дипломатија, која е на таа позиција од далечната 2004 година и е со најдолг стаж меѓу европските колеги. Minister, when on Tuesday afternoon leaving General Affairs Council, German Minister for Europe, Michael Roth, told reporters that the discussion for Macedonia was a disappointing one, it seemed like that the foreign ministers of the European Union wouldn't be able to agree on conclusions for Macedonia and Albania, but an hour later another news came. What happened? Some say that you had a crucial role to play. I don't know if it was a crucial role, but listen, I remember 2 years ago, in 2016, no conclusions on enlargement, and we cannot repeat this every 2 years. So I tried at the end to tell my colleagues and also the presidency, are we not able to find a solution here? Because there was a dispute, there was a discussion about some words and some sentences. And in my head, I saw in 2005 when Macedonia became the status, the candidate status. They had to wait 13 years, we know why. Now we are in 2018, and I think that this promise in 2003 in Saloniki, that every country on the Balkans
will have the possibility to join the European Union if the conditions are fulfilled. And now there is a very important condition that is now fulfilled. There is an agreement now after 13 years between Athens and Skopje about the name of your country, and I think we cannot leave. I said we cannot leave now the room without any decision. If we postpone it to the next General Affairs Council or to the European Council, we have to fulfill yes, it's our duty to find a solution. And so it was really the last moment, yes. But I think at the end everybody was happy that as a dean, I am the dean of the ministers. That's not an honor to be the dean, but I have a certain experience. And I said, okay, let's try again. And there was an interruption of the meeting. And shortly after, I think, before 7 o'clock in the evening, we found a solution. You mentioned that there was a debate over some phrases and formulations. In the conclusions, there is no verb decision. There is a phrase agrees to respond positively, and there is no verb opening, but sets out. Are these the key compromise formulations? Yes. If you, I just repeated the example. If you say, I decide to go to the railway station. So that's the same as if you say, I go to the railway station. And though you can avoid this discussion about agreed or decides, but you go straight away to the negotiations. In the end, you received applause from some colleagues like the Hungarians, which was not expected. Yes, that's new. No, but I think that the big majority of the colleagues had been happy, maybe some others not so happy, but at the end of the day, I think we have done our job, yes. What was the role of the Bulgarian presidency and the Greek representatives in the whole process of finding the right Katarina, the foreign minister, tried really to do her best. It's always very difficult to be in the presidency if you see that some positions are now, how can you say, some positions they are like frozen. And every presidency has its methods, but here at the beginning of the meeting, I saw really that some countries really said, that's our position and we don't want to change this position. But again, let me tell you that it's not about positions in a certain moment. It's about the interest of the European Union, and the interest of the European Union is to go in the right direction. The stabilization in your region, we know that we have a lot of difficulties to solve there. But if we have one difficulty is solved, and this is solved, I think. I cannot imagine that people in your country will say no, and I cannot see any reason why the people in Greece would say no. So, and therefore, we have to give an encouragement, and not to say, okay, it's up to you to decide, and then we will decide. No, that was, I think it was the right way. You mentioned the right direction and the problems and the issues that are going on in the European Union. Isn't it a bit disappointing that Macron and Rutte are in power in France and Netherlands, and at the end it looks like that the far-right leaders, Le Pen and Wilders, are making the decisions in the name of these two important countries? I don't want to put really Rutte and Macron in the same basket than Le Pen. That's another reason. I think that Macron, and he's not alone in the European Union, his attitude is, first we have to deepen the European Union and then to enlarge. And you saw in all these years, the Dutch position was always the same. Now, I am not here to blame Macron or Rutte, France, or the Netherlands. I can only tell you that there was a flexibility on the end, and we took the opportunity. In Macedonia, authorities say that the conclusion means a date for start of the negotiation. The opposition claims that now the state experienced just only one more defeat.
How do you read the conclusions, and can Macedonia hope for start the negotiations in June 2019? I think the democracy, also in your country, it's very important, and you have voices in favor and you have voices who are more skeptical. I can tell you that next year this will not be repeated. And that depends also on you. If I say on you, first, what will happen now with the solution of the name? And secondly, and that's more important, the reforms, they are not done to be a good student in the European Union, to be a good country in the European Union. It's done for yourself. And I think here it must be a push really to reform the judiciary, corruption, all these important things, and to bring your country on a better track. That's the most important. It's for you. And I think the debate between government and opposition, that's in every country, okay, that's democracy. And I hope that it will function. European Commission, which is run by your countryman, Jean-Claude Juncker, sets out 2025 as the first possible date of accession of new member states. Is it realistic, 2025? I don't play with dates, because, you know, I remember in 2005, everybody said in 2015 all the Balkan countries will be members of the European Union. Now we speak about 2025. No, I don't want to speculate on dates. As a country member of NATO, can you confirm statements given by Secretary General Stoltenberg that on next week's summit in Brussels, Macedonia will receive invitation for membership into the alliance? It's on the agenda. And I think till now I didn't got any opposition to this proposition. So, but let's see. Let's see, it's 12th of July, so we will see. I know that NATO is very important also for your country. I think that this step is not a step against somebody, not a step against the big country in the eastern side of Europe. It's a step for more security in your country. And I think that NATO in the next years, we have to, it's really a debate about NATO. It's not only 2% for NATO for defense, for money for defense. It's about the, let's say, the orientation of NATO, and also the expectation what NATO needs to do and what NATO is. I can only tell you that in my from my side, NATO is, like the European Union, also an entity where rule of law must be a priority for every country in NATO. Those who are entering and those who are inside also. And this is also a debate that we have to, not everything is very clear in some member countries of NATO. And so I hope that you really, as, I don't know if I can say the name, North Macedonia, if you, it's not about you that I say this, but NATO, if NATO can give you more security and to your people more security, I think it's also a positive effect. Thank you very much, Minister. Во пресред на сезоната на пожари го отвораме прашањето за поставеноста на системот за противпожарна заштита во Македонија и неговата ефикасност. Посетивме неколку од противпожарните бригади, разговаравме со најповиканите и заклучокот до кој дојдовме е дека состојбата е запрепастувачки лоша. Ако законот и стандардите бараат по најмалку еден пожарникар на секој 1500 жители, во Македонија ги има двојно помалку. Ништо подобро не е ниту со опременоста. Едно од излезните решенија што се разгледуваат е системот од локалната да се врати под контрола на централната власт. Петар Клинчарски. Честитки и ветување за подобри услови на работа. Вака неодамна помина денот на пожарникарството во Македонија.
но проблемите се чини беа и останаа посилни од причините за славење. Другите два камиона, да не будем вулгаран, ова е време Хитлера. Онај други фапот, да не зборим, тоа е за време Мусолини. Кај пожарникарите векот на трајање на самата опрема е 4 години, а додека веќе ние ја носиме 6-та година. Ние во моментов сме 210 вработени во единицата, додека она што е предвидено со систематизацијата на работни места на бригадата за противпожарна заштита е 384. За поставени од финансиски немокните општини под чија надлежност се, противпожарните бригади преживуваат од донации. Ке се најдели спас за оние што ги ризикуваат животите за да спасат други. Противпожарната бригада во Битола е најстара, не само во Македонија, туку и на Балканот. Основана е далечната 1836 година. Ударот на звоното во мрачниот објект вообичаено е сигнал за брза мобилизација и интервенција на терен. Но овој пат има поинакво значење, на символичен аларм за катастрофалните услови во кои работи бригадата. Објектот е поставен на времето на завод, руиниран, заштитната опрема која се состои во тој дел од шлем, палто и пантоломи и чизми, не ни е баш во добра кондициона состојба, значи поминат како што напомнав е рокот, затоа што таа опрема ја носиме при влегување во објекти. Во тој случај ние работиме со неатестирана опрема, небезбедна опрема, која опрема ја носиме на еден начин за да ги спаси животите на пожарникарите, а ние работиме со неатестирана опрема која, мили Боже, не знаеме натака што ќе се случи, а мислиме дека таа опрема на еден начин ќе ни го спаси животот. Слична е состојбата и на спратот погоре, каде се просториите за одмор и рекреација. Зимно време грејањето се загреваме со овој камин на дрва, значи кој камин на дрва нема капацитет да обезбеди доволно топлина. Креветите се стари, никакви, никогаш не се врши чистење, тоа ние самите вработени ако зачистиме пожарникарите. Кебината се донација од Арама и затоа секој пожарникар, барем за малце хигиенски услови, си носи своја постелнина од дом. Ништо поразлично не е и со опремата за гасење пожари. Од 15 возила, функционални се само 9, од кои 1/3 се донација. Но и тие, освен што поминуваат редовна регистрација, воопшто не се сервисирани и по 15 години. Бригадата кубури и со пожарникари во моментов ги има 30, иако според законските стандарди треба да бидат околу 80. Сметате ли дека со оваа опрема што ја имате, со бројот на вработени, доколку се случат два поголеми пожари на една и на друга страна во градот, имате доволно капацитет за да интервенирате? Значи, во такви случаи единицата може само да одговори во првиот случај. Значи, во тој случај таа екипа која што е дежура во смена, разбираш, оди да го решава првиот случај. Ако имаме втор пожар, тука настанува проблемот. Алармантно е и во Гостивар, и таму повеќе му се молат на Господ за помош, отколку што имаат услови за помош во случај на пожар. Пример, ја не личим на еден пожарникар службено униформисано лице, ципеле, пример, растурени, приватни. Ево една тренерка, пошто нема. Панталоните, рецимо, нису купljeni од општина или некоја донација, дадени од колегите полицајците. Има задни 6 години 7, нема ни црево, ни млазници, не дај Боже нека елементарна непогода, ми немамо ни пумпи да им помогнемо на граѓаните. Ево и за нас, рецимо, зграда, пример, со 8-9 ката, колку е. Не дај Боже да се случи такав пожар као у Тетово или у Скопје. Ми немамо скали да можеме да се пењаме. Новите вработувања пак се заробени во партиско-политички натегања.
Во моментов на терен интервенираат 30 пожарникари, но само 16 од нив се со договор на дело, кој истече на 13 јуни. Проблемот го признава и градоначалникот Арбен Таравари. Ние веќе имавме склучено договор со одредени вработени таму до јуни и откако го прекинаа во буџетот да можеме да вработуваме повторно привремени вработувања, ние сме сега хендикепирани. Значи не можеме да им продолжиме договорот на тие што работат таму. Тоа е одлука практично на советници на ТУИ кои што влијае и на СДСМ за да дојдеме во ваква ситуација во општина Гостивар и се очекуваме од Министерството за финансии да ни дозволи па да им дадеме решение на одредени луѓе кои што би се вработиле таму, за да ни се олесни и нас како општина да не вработуваме со договор, туку да им дадеме решение за работа. Според законот за пожарникарство, на секој 1500 жители треба да има најмалку еден професионален пожарникар. Но состојбата на терен покажува дека во секој регион ги има речиси двојно помалку од потребното. На ниво на држава, ако според законските стандарди треба да има 1400 пожарникари, во моментов се 850. Во Скопје, например, работат 210 пожарникари, а не достигаат уште 174. Најзагрижувачки дел од сето тоа е што имаме групи на вработени кои веќе го одработиле својот работен век и заминуваат наскоро во пензија. Така да неопходно е време за пренесување на драгоценните искуства кои нашите колеги ги стекнале во текот на работењето, да имаат можност да ги пренесат на новите вработени кои би дошле во единицата. Иако градоначалникот на Скопје Петре Шилегов најави оглас за 50 нови вработувања, сепак, според независниот синдикат на пожарникари, тоа нема да биде доволно. Пожарникарите имаат бенефициран стаж и можат да заминат во пензија со 58 години. Анализите на синдикатот во Скопје покажуваат дека до 2020-та 53 пожарникари ќе ги исполнат условите за пензија, со што работите ќе се вратат на почеток. И тоа не е единствениот проблем. Не им биле плаќани сатите прековремени, не им било давано К15, сето тоа се работи кои што сега ги санираме, ги решаваме. Поднесени се тужби, со дел од нив разговараме и преговараме, исплаќаме веќе, значи да не генерираме нови, спречуваме состојба да може да поднесат тужба, односно имаме воспоставен сериозен режим на броење на прековремените сати, да не дојде до таков тип на злоупотреба, значи систем на евидентирање. Оваа хаотична состојба го наметнува прашањето дали локалните власти имаат капацитет да менаџираат со бригадите. Проблемите потекнуваат од 2005 година, кога општините ги презедоа ингеренциите од Министерството за внатрешни работи, вели Тони Бошковски од независниот синдикат на пожарникари. Значи, разочарувањето на колегите е голема. Можда би било добро да се направи една анализа што е тоа што сме добиле ние од 2005, зборам значи како професија пожарникар, односно што и колку е вложено од страна на локалната самоуправа во оваа професија. Верувам дека ќе биде поразителни, разочарувачки резултатите што ќе ги добиеме, затоа што ретко тоа каде се случува локалната самоуправа да одвои, да кажеме, поголеми средства за да се набави некој вид на опрема потребна за пожарникарите. Значи, се оди до таму изолациони апарати да се земат како донација. Значи, недопустливо. Таа маска не знаеме кој е носел. Мора да постои унифициран систем на опремување, зашто донациите и набавката без контрола може да бидат опасни, смета првиот човек на дирекцијата за заштита и спасување, Аднан Џаферовски. Оваа институција засега има ингеренции само да води грижа за соодветноста на опремата што се купува или прима како донација и да ги координира акциите на државно ниво. Но има размислувања целосно да ги преземе под своје противпожарните бригади. Не е тоа конечно, но се размислува тоа, се прават анализи и ако мене лично ме прашате, мислам дека тоа ќе биде еден од добрите моменти каде што точно ќе се знае и ќе се дефинира што значи противпожарна заштита и точно ќе се знае кој ги има ингеренциите
на тие пожарни единици. За да можеме да ги опремуваме, и да ги обучуваме, и да можат професионално да настапуваат таму каде што треба. По формирањето на Дирекцијата за заштита и спасување, дел од пожарникарите помина под локалната, единиците локална самоуправа. Тие примаат се уште плата од Министерството за внатрешни работи. Делот пак после тој период кој ги прима единиците за локална самоуправа, ги плаќаат општините. И тука е настанат еден хаос, што јас мислам дека под најитно мора да се расчисти. И додека се очекува расчистување на хаосот, дури и рутинските тренинзи, како и овој во автокоманда, мора да се одвиваат во импровизирани услови. Центар за обука на професионални работници е една од работите што недостасуваат, а се неопходни за пожарникарството барем еднаш годишно, достоинствено да ја слави професијата. 3, 4. Ако нека вика. Добро. Браво. Во Македонија има стотици извори на вода за која меѓународот постои верување дека е чудотворна или дека лекува, од бубрези до нерви. Дали е навистина така? 360 степени дадена анализа вода од два познати извора во Скопско. Резултатите предупредуваат, како што предупредуваат и за водата што ја купивме како чудотворна по стариот пат од Скопје за Куманово. Истражуваше Хекура Накифи. Në kërkim të ujit shurues, qytetarët që kanë probleme, shpëtimi një rallë kërkojnë për burimet dhe qezmat në të gjithë vendin, për të cilat kanë dëgjuar se kanë veçori shëruese. Por sa janë të informuar qytetarët për sigurinë e ujit që pinë, duke besuar në veçoritë shëruese të tij. Ekipi 360 gradë e kontrolloi ujin në disa nga këto qezma. Katlanov. Në këtë banjë, brenda vitit për trajtim, vinë mbi 10.000 persona. Për gjatë rrugës që të qonë në banjë, ka dhe 2 nga këto qezma, të cilat shfrytëzohen nga qytetarët me pretekstin se uji nga ato ju lehtëson problemet me shëndetin. Ujin të cilin e mbushëm në njërë nga qezmat afër Katlanovës e dorëzuam për analizë në Institutin për Shëndet Publik. Pas 10 ditëve analizë në Institutin e Shëndetit Publik, rezultatet që morëm nga ky institut thonë se uji nga burimet afër banjave të Katlanovës nuk është i preferuar për pije. Edhe përkundër asaj që analizat treguan praninë të bakteries Escherichia coli, qytetarët vazhdimisht mbushin ujë nga kjo qezmë, të bindur se nuk do t'ju bëjë dëm. Pa mnogo vreme, pošto sam od tuka i pijem i ova. Problemi nemam, imaš jedno vreme se zboreše дека не била исправна, ali до сега никой не се пожалил нещо. А защо го пиете на Онака, не за лечење, за пиење, питка вода. Само слаба хигиена не се одржува тука уопште. Кој како дојде така фрли отпад. Besim në veçoritë shëruese të ujit kanë edhe ata që mbushin atë nga qezma në fshatin Çoilija. Pa ova voda ja pijem negde okolo 45 godini. Zašto ja pijete? Pa pijam около стомачни болести, бубрези, такви работе. И ви помага? Помага, доста помага. Фала му на Бога, од вода ли, од што е, не знам, важно, мене ми помага многу. И сум среќен што ја пијам. И без неа не можам, повеќе. Не знам што народ сме. Па тој се служиш од таа вода. Ете, здравје ти дава, ти помага колку толку. Треба да ја поштуеш таа вода, да ја зачистиме средината онде.
Nga Instituti për Shëndet Publik, theksojnë se duhet kushtuar vëmendje, veçanërisht ujit nga qezmat që gjenden në ambiente të hapura dhe të cilat askush si kontrollon. Pa ne bi trebalo da se pije, zato što ako je bakteriološki neispravna i plus lugето знаете кога пијат, хајде кога пие, таму не е тоа голема количина и не е страшно, да кажеме толку. Али замислете се ако пуни со шишиња или канистри и носи дома и тоа му трае со денови. Ако има бактерии, тие ќе се намножат многу повеќе состојање, после неколку дена ќе има огромен број на бактерии, милиони бактерии. Тоа ще е веќе ризично. Edhe pse analizat nga Instituti i Shëndetit Publik konstatuan se ky ujë nuk është për pije, në afërsi të kësaj qezme nuk ka asnjë mbishkrim që informon qytetarët për një gjë të tillë. Nga Agjencia për Ushqim dhe Veterineri, kërkuam një listë të qezmave nga të cilat është e ndaluar pirja e ujit, nga që në mënyrë të shkruar na informua se nuk posedojnë një listë të tillë dhe se vetëm japin urdhër që të mos të përdoret ndonjë ujë, pasi Instituti i Shëndetit Publik konstaton që nuk është për të pirë. Më pas, pushteti lokal duhet të zbatojë të gjitha hapat, nga informimi deri në pastrim. Nëpër disa qezma përreth Shkupit, ku është konstatuar se uji nuk është për të pirë, autoritetet komunale kanë vendosur tabela paralajmëruese për tablat prej metali, të cilat shpesh janë objektivi hajdutëve, janë zëvendësuar me tabela letre, për të cilat nga komuna Petrovec thonë se vetë qytetarët i heqin, duke u besuar më shumë zërave se sa analizave. Традицијата некојаш е појака и од законот, и од здравјето, и од сите оние факти што ги да кажуваш. Многу е тешко на некои луѓе кои што може би тоа е нивно субјективно чувство дека таа вода им помага, многу е тешко на тие луѓе да им кажеш и дека таа вода не е за пиење. Токму тие луѓе, не сакајќи да го гледат надписот дека водата не е за пиење, а мислат дека таа вода им помага за некои нивни здравствени проблеми, токму и тие луѓе ги тргаат тие табли, затоа што на никој не му убаво во исто време да чита дека водата не е за пиење, а онда ја конзумира. И ние пробуваме да им кажеме, они велуваат не можете вие да ни кажете, ние толку време ја конзумираме. Јас, децата, не знам, фамилијата, никогаш не сме имале проблеми, ми помага за таа и таа болест. Rrugës për në Orlands të Shkupit, takuam një njeri, i cili në shishe plastike shiste ujë shërues për, siç tha, sëmundje të veshkëve. E blem dhe atë e dërguam për analizë në Institutin e Shëndetit Publik. Rezultatet treguan se ky ujë nuk është i mirë për të pirë. Nga instituti paralajmërojnë se nuk duhet besuar në muhabetet për ujin çuditbërës. Ata thonë se e kuptojnë mirë problemin, por në të njëjtën kohë edhe më mirë i njohin pasojat nga pirja e ujrave të tillë. Ata apelojnë që uji të pijet nga ujësjellësi i qytetit dhe burime të kontrolluara, sepse kështu më mirë ruhet shëndeti. Не заминувајте од Алсат, по кратката пауза е саботажата. Ја најавувам саботажата на авторот Сречко Поповски. Отпечатокот од буквите во програмите веројатно ќе избледе штом од големите наслови за проектите кои требаше да отпочнат за да го облагородат и сменат ликот на градот, остануваат само периферните, проблемите кои во нормални услови и не би биле проблеми. Да, градски паркинг ќе ви достави нов ценовник на услуги во кој што ќе наплаќаме паркирање на моторите кои што сега се паркираат кој кај стигне. Се разбира, сесредна е поддршката на оние кои сега се проблемот и ниту тие изгледа немаат елементарно чувство за тоа што е град, што е мотокултура, што е некултура, па наместо да се чувствуваат обесправени и да демонстрираат против кметовиот молк за продолжувањето на урбаната дехуманизација, тие се класифицираат себе си за жртви, затоа што не ке може да се погледнат во очи
со своите фарови. Само до тоа што возам мотоцикл, на некој начин се жртвувам и е неприфатливо да моторот го паркирам пример на одбележен паркинг и потоа пешачам 500 метри или 1 километар до местото, пример во Дебар Мало, сакам да седнам на ручек и не можам да одам моторот да си го гледам. Над својата судбина ламентираат и собствениците на ноќните клубови кои пропуштаат алкохол без лична карта, вработуваат без да вработат и наплатуваат, ама без фискално. Правото на бунт е разбирливо, но само ако и кога нормалната инспекцијска и отстапува место на бруталната полициска операција во која джандарите наместо со акал настапуваат со пендреци и оружје, и сето друго не може да биде оправдано. Исто како и лесно дадените тешки зборови за кои Брисел предупредува дека никако не успеваат да станат реалност. Сега е шансата да кажеме доста. Доста ни од ваква држава без правда. Нема правила во држава која важи за секуларна, журката наместо диџеи почнуваат да ја прават попови, пуштајќи рефрени со кои криејќи се зад својата, ја критикуваат туѓата униформа. И луѓето не можам да ги разберам. НАТО е воен сојуз. НАТО е воен сојуз на неоимпериалистички структури. Структури кои го користат тој воен сојуз за приграбување на туѓи суровини и предизвикување страшни несреќи во животите на многу народи на оваа наша планета Земја. Толкувањата на историјата на сегашните на идните на сојузништвото од минатото се апсолутно бесмислени кога некој јасно ги презентира своите ставови, отворено декларирајќи се како противник на цивилизацијската интеграција, искрено жалејќи за пропаста на една држава во која тој и другарот Иванов, од Титови младенци, би можеле да станат најблиски соработници на Милошевиќ. Ако некој ми кажал 92 година дека ќе гласам за Република Северна Македонија и дека ќе бидам северно македонец и дека секој се смени, прашање дали би гласал за напуштање на Југославија. Затоа што тогаш си бев македонец, си бев на Македонска академија на науки и уметности, се си беше македонско и така натаму. Тежачката не застанува само тука. На политичарите кои што својата кариера ја градеа на концепт на персонален, а не на програмски атак, сега им недостигаат ведетите на чие име тие единствено успеваа да го крепат сопствениот рейтинг. Ова не е партијата која што ја градеше и создаваше Бранко Црвенковски, ова не е партијата која што ја создаваше и градеше Илинка Митрева и цела низа на првенци на СДСМ. Ти фалат Бранко и Илинка нешто? Па да. И на крајот, за тоа дека секому, за да свати, сепак му треба малку повеќе време. Не ме прекинувај од себе таму да ми додадеш секунди. И нам ни недостига време затоа што тоа што го имавме на располагање заврши. Барем за оваа сезона. Ова е 78-о последно издание на 360 степени во оваа сезона. Ви благодарам за довербата со која не следевте во изминатите 10 месеци. Ке се гледаме здравје на оваа фреквенција повторно од септември. Пријатно.